Добре, аз правя да се заблагодарам на Гражданската асоциация ЦИРУ за поканата. И също така би сега да ги поздравам на екселенцията и присъщните в салата. И аз ке се обидам в 5 минути. Ако би започнал с изявата, бидеќи ке се надовързам на избирачка списък, мислам тази тема е сега много актуелна и не знам кога не била актуелна. Но ке се обидам за кратко да дадам своето мислене. А се согласувам с господинот Ордановски и тук е еден апел до медиумите, бидејќи ние имаме веќе започнато медиумска војна, а изборите не се разпишали. Тоа го осекам и на своја кожа и одлучив од сега да присуствувам на вакви дебати и директно во живо. Све друго, мислам дека е невозможно во моментов. Бидејќи секој си ја представува ситуацијата во молк на институциите надлежни кои треба да соберат храброст и да соопштат, ние доаѓаме во ситуација да се користат различни информации и од тоа да се креира состојба за една многу, многу важна тема. Значи, аз ке започнам исто така со... ние имаме светски ден за изборите, кој е во февруар, првата недела, секој четвртък. Ние во изборна година тој ден не го обележавме. Тоа покажува колку сме свесни за важноста на овие избори. Исто така би сакал да цитирам мојата изјава која на светскиот ден дадена две недели пред мојата оставка, во која кажувам све кратко дека се надавам ќе биде изворно пренесено, викам ќе биде несериозно доколку не најдеме сила и политичка волја да ги донесиме измените, да ги поставиме сите услови за фер и демократски избори и да ги елиминираме сите забелешки од финалниот извештај на ОБСЕ и ОДИХР од 2009-та председателски и локални избори. А тие, според извештајите на ОБСЕ и ОДИХР, се досега може би единствени избори кои се оценети согласно сите заложби на стандарди донесени од европските органи. Зашто? Ние имаме задолжителни, имаме незадолжителни, меѓународно задолжителни стандарди во кои едно од главните, за да се обезбеди еднакво и универзално право на глас, е избирачкиот список. После две недели од ова изјава истоја на дополнав дека, мислам во истиот ден, дека без заедничка доверба и респект ние креираме атмосфера која не е добра за изборниот година и создаваме амбиент во кој не е можно да се воспостават слободни, фер и демократски избори. После ова изјава за две недели јас дадов оставка и сега би се довезла на сегашната ситуација. Тоа се поминати 5 години. Државната изборна комисија се уште не е изведена со официјална состојба на избирачкиот список и ние сме соочени со една ситуација во која имаме информации за над 300.000 фантомски гласачи, имаме информација дека ситуацијата не е толку спектакуларна и очекуваме во текот на денот, ко помрен мој информации, ДИК да изразе со официјална информација за состојбите од крстената проверка. Во однос на избирачкиот список. Избирачкиот список е превземен од Државната изборна комисија 2010 година, но од Министерството за правда, но се работи само за техничко превземање со вработените. Државната изборна комисија де јуре од тоа време е надлежна за избирачкиот список, но без соработка на сите овие други опатени во оваа фаза, Државната изборна комисија во овие период не можела многу да допринесе за квалитетот на избирачкиот список, но па факт е дека располагала со капацитет човечки,
што многу се спекулира, но Државната изборна комисија, кога јас бев председател, имаше само 10 вработени професионално, сега има над 100 вработени и затоа мислам дека треба да дадат одговор дали ова состојба на избирачкиот список, која во неколку изборни циклуси има приговори, а тоа се изборите 2013-2014, пред тоа нема официален, ние сме правници, официален приговор за избирачкиот список, ниту од партија, ниту од граѓанин, ниту од било кој друг експерт кој ја пратил таа материја. Значи, се имаме една ситуација во која уклучени се во избирачкиот список и странски експерти и домашни. Значи, повторно улогата за расчитување на оваа состојба е ставена во рацете на лидерите на политичките партии, бидејќи тие одлучија да направат прочистување и сега наименуваат свои експерти, кои експерти треба да соопштат на јавноста дали е точна оваа бројка, а тргнуваме од главниот стандард, избирачкиот список мора да е точен. И тоа е главен стандард, еден од 20 стандарди за избори. Ние во овој период другите стандарди не сме ги не споменале, и во тој однос јас се согласувам, не знам дали се креира атмосфера за добри избори или не. Списокот, ако Државната изборна комисија со ресурсите кои се даени го прочисти, мора да соопшти која е состојбата, колку имаат право на глас и после теренската проверка една барем од дилемите може да се отклони, верувам ке се отклони, а за водно спрашањето што се правило во овој изменен период, вие ве молам, имате неколку председатели бивши, после мене, кои го ажурирале списокот и исто така може да повикате на една дебата дали списокот бил ажуриран или не бил. Исто така само на крај би завашил дека мислам дека брзо ќе излезе Државната изборна комисија со информација, но прашањето е и во однос на експертите кои се уклучени во прочистување и составот на ДИК, ме плаши дали ќе можат да одговорат, бидејќи повторно имаме 6 партиски членови во комисијата, имаме тројца експерти кои мислам заедно со експертите од присутниот експерт главен кој е за избирачкиот список во 2011-та има крајот на 2010-та изготвено што треба да направи државата и Државната изборна комисија за избирачкиот список. Значи 5 години, тоа се 3 изборни циклуси. Значи, јас секој пат сум отворен за дебата за избирачкиот список, но јас увид во избирачкиот список во трите изборни циклуси немам, но ви кажувам дека пред 2013 немаше официјално жалба согласно изборен законник во однос на избирачкиот список. Но сега ќе видиме состојбата и ако се врати малку довербата ќе е добро. Довербата кај избирачкиот список со вакво известување, со молк на институциите, не може да се врати. Тоа ве уверувам. Здраво на сите, јас сум Билјана Иверет, цивил. Ме интересира како правници, каде да се обратат граѓаните врз кои што се вршат политички притисоци? Добиваме извештаи дека нели сега ги собира со автобуси за да одат на протест. Каде да се обратат тие луѓе, како да побараат правна помош за да се заштитат? Ви благодарам. Многу, значи, кога ги споменав забелешките од официјалните извештаи на опција од ИХР, една од главната забелешка која се појавува интензивно во трите изборни цикуси задни, согласно официјалните, значи конечни извештаи на опција од ИХР,
е заплашуване на граѓаните, притисоци, възгласачите. В однос на некој посебен закон, не имавме консултации со врвни експерти од ова област, барем кога соработувавме преко Европското здружение за избори, не се најде специален закон за ова тема, но државата има закони и кривични, и прекршочни, и изборен законник, и тоа треба да го пријават официално пред надлежните. Тоа е во време на избори, Државната изборна комисија, вон време, тоа е, например, пред надлежните судски органи, но недовербата е толкова голема да јас мислам граѓаните официално, ако сами не пријават лично и персонално, не може тука никој да реагира. А такво нешто, ви кажувам, не сум до сега добил кога бев дел од изборната администрација. Значи, ниту партиите официално, како правна процедура, не го имаат прокренато пред надлежните. Ево, овие четири, кои би кажале релевантни политички партии, ако ги приметите лидерите, тие се дел од изборните процеси колку години. Не знам дали знаете, од 90, некои се од 90-та имаме пример. Не, од 90-та може би не или како подпредседатели, но официјално правна процедура јас не сум забележан. А единствен начин е тој кој ви го кажа. За закон не се најде решение.